Почитувани присутни, почитувани работници, вработени во Санос, почитувани претставници на капиталот на Санос, за мене е големо задоволство да бидам денеска присутен овде по еден ваков убав настан, кога наш домашен производ излегува надвор, освојувајќи странски пазари, а претставувајќи ја на квалитетот на нашата работничка домашна рака, но и на нашето домашно производство. Навистина, голем дел од домашните компании беа заборавени во периодот позади нас. Денеска сум и овде да дадам поддршка на целото домашно стопанство. Да најавам и објавам дека ќе ги воедначиме сите услови за работа на домашните компании со странските компании во функција на нивна поддршка и помош. Ова што беше изразено овде од менаџментот како очекување, треба да биде со причини и со право, заради тоа што сум човек кој што потекнува од домашниот приватен сектор, знам што значи на први да се обезбеди плата, знам што значи да имате среќни работници овде и знам што значи да се создава домашен производ. Знам што значи борбата за секое ново работно место, за секое среќно ново семејство кога ќе дојде до платичка повеќе, ама знам што значи и таа плата ако може макар 5%, 10%, 15% да порасне, оти навистина благодетите од водење на грижа за работниците по нашите фабрики ќе ги чувствуваат и бизнисмените, но и целата држава. Јас денеска со моето присуство овде сакам да дадам почит кон менаџментот на компанијата и кон самата компанија, но овде сум пред се да се поклонам пред овие работници, кои што во ова тешко време, со оваа огромна традиција на фабрика издржале и создале едни вакви прекрасни дела, со кои што и јас, а верувам и цела Македонија се гордее, како што и тие се гордеат. Овие автобуси, кои што денеска веројатно се веќе подготвени да тргнат на пат далечен, претставувајќи ја нашата Македонија, посакувам да го отворат патот на нови вакви продажби, извози на домашни производи и за Санос, но и за целата македонска економија. Овој продукт кој што имав прилика, еве, лаички да го видам, јас не сум стручњак од него, прекрасно изгледа внатре. Знам дека дваесетина работници ги имаат изработено овие автобуси, за што треба да бидете посебно горди, оти јас сум горд на вас. Горд сум заради тоа што Македонија произведува свои домашни производи и освојува пазари. Покрај целиот овој аранжман кој што Санос го има со Казахстан за повеќе од 70 автобуси, сакам да покажам и изразам недвосмислена помош и поддршка од вашата влада, од владата на Република Македонија, во вашите амбиции и аспирации да го зголемувате вашето производство. Ние сме тука да бидеме ваш сервис, ваша служба, ваша поддршка и ваша асистенција, да заработувате, да создавате профити, со врска да го споделите овој профит колку што може повеќе со прекрасните работнички раци, кои што навистина го создават и профитот и иднината на секој од компаниите. Сметајте на директни повластици од државата за секое ново работно место, за секој нов продукт, за секое ново производство. Идеите кои што ги наметнувате и при ваквите прилики, широко градо со расширени раци ќе ги пречекаме, за да ги поддржиме, а со тоа да обезбедиме и дополнителен пласман и на оваа фабрика и на многу фабрики ширум Македонија, посакувајќи ви многу радости и успеси во време на слобода, кога спокојот се врати генерално во државата, сметајте на пријатели во новата влада на Република Македонија, за да можете да чувствувате вистинско охрабрување во сите ваши планови и аспирации кои што ќе ги создавате во периодот кој што претстои пред нас. Нека е честито ова производство на првите пет автобуси подготвени за Казахстан, посакувајќи уште многу, многу вакви убави производи кои што ќе ни ја красат Македонија и ќе бидат убав репрезент на она што Македонија може да му го понуди на светот. Нека е со среќа и посакувам многу успех во иднина. Благодарам.